The first story takes place in the 15th century, and it's about a couple who cannot have children and how they deal with it. Темата мислам дека е она до болка актуелна денеска. Од друга страна е безвременска затоа што истиот овој проблем е нешто што ги мачало и нашите предци, а особено многу го мачи денешниот свет. Но и што све еднобрачно семејство, едно семејство поминува, ништо све поминувало во 15-тиот и 16-тиот век и ништо се поминува во 21-тиот век. Навистина таа една паралела или таа една компарација е многу вешто и добро направена заради тоа што може да се забележат стари културни традиции и во минатото, но и во сегашност. Па скоро сите мои филмови се женски филмови. Не знам зошто. Може би жените се малку по-комплексни и со тоа по-интересни за обработување во наративна уметност. Бавејќи се со родна, дојдов до некои заклучоци и одговори кои одамна ги барав во врска со женственоста, тоа што значи да си жена, мајка и така натаму. Работејќи родна, разговарав и многу работи со мајка ми, со тетка ми, со жените во мојот живот и ми кажаа некои работи кои никогаш претходно можеби на друг не ги кажале. И слушајќи ги тие приказни, сам дека сватив дека сакам да бидам мајка. Кај Милчо има еден принцип кој што го наметнува на доверба. Ти сработи си сија твојата работа, а јас нема да те оставам на цедило. И така и беше. И јас и Милчо инсистиравме некои од сцените да бидат снимени баш како што била некогаш традицијата, да бидат да архитектурата на вистина се долови како што била. Милчо е можеби најтемелниот човек кој станува збор за пишување на сценарио. Што јас го имам запознаје. И моментот кога погледнам. Од години веќе пекаме. Изгоре. Мислам дека комплетната глумечка екипа, начело со трите глумици кои ги играат трите главни улоги, беа феноменални. Ја, мислам, тоа беше Dream Team глумечки. Исклучително добро и за наецки, и по емоција. Луѓето кои работеа на филмов ми беа најубава екипа што до сега сум ја имал. И пред камера и зад камера. Така да целиот пакет беше прекрасен. Нејз ембер, де ерус селетет ерзешен ван Милчо фали. Nagyon sokszor szerettem csinálni, nagyon sokszor nagyon fájt csinálni. A csodálatos dolog volt azért ezekkel az emberekkel együtt dolgozni, de tényleg, tehát hogy azért azt lehetett érezni, hogy mindenki a maximális energiáit égeti el a film érdekében is, hogy együtt húztuk ezt a nagyon nehéz szekeret. Kovénik, hogy gladen, no, gladen, gladen, ocsene, gladen, hogy ez a masszik, hogy hrana. Толку се најадува што на крај стомакот го боли, не? Е па така, јас се нахранив многу со овој филм, чекајќи таа глад која што имав за филмот и така, после 10 години се остана. Ајде, кој што е? Кој што е овде? Умееш ли ти да сакаш? Мено, искрено, многу добро се вклопивме и без разлика на неговата уникатна природа, таков каков што е. Нено, така, доста ме мотивираше во текот на снимањето. Ме даваше кураж доста. Сет. Сет. И акција? Со Сара заедно студиравме, она ми беше прва партнерка на сцена. Прв бакнеш на сцена, прв бакнеш во филм сега. Не знам како по дома баш. Мислам дека тоа ми беше олеснителна околност голема, дека со Сара јаме работено предходно
доста, буквално 4 години, некако ни се спојувале, патиштата не парусувале цело време. Не знам дали си одговараме по енергија, по нешто, ама пред да снимаме една љубовна сцена, каде што водиме љубов, страсно, бакнежи тие работи, снимавме сцена каде што ручаме. На масата имаше сирење, леп и кромит. И Никола, секој кадар, а имаше едно 5-6, 7-8, не се сеќавам добро, јадеше по едно чешне лук. Знам само вака дека ма трна фацата и му реков, ке те убијам за лукот, че ја јадеше пред, пред оваа сцена и тоа беше тоа. Глумците мислам дека беа нај она што доброто во целиот овој процес и она што го однесе и што го носи филмот на тоа ниво на кое што е. Сите се, претежно сите се, нели, она, поготово главните се млади, но секој еден од нив толку посветен, толку професионален, што снимањето со нив мислам дека одеше она перфектно и сите спремни, сите отворени за соработка и тоа мислам дека се гледа на платно и ќе се види на платно затоа што она се чувствува дека го живеат тоа, дека го дишат тоа.